Здравје, јас сум Марио. Јас сум Ивона. И добре дојавте назад на нашиот YouTube канал. Welcome back. Како што гледате по насловот, денеска го снимаме еден од најбараните предизвици до сега, а тоа е 7 Second Challenge, или како ја милувам да го кажам, 7 секунди челендж. Така да се изопачено, знаете за каков предизвик станува збор, треба да си кажеме некакви предизвици и да ги исполниме во рок од 7 секунди. На телефонот кај Ивона ќе имаме штоперица, а јас при монтажа ќе се потрудам и на вашиот екран да ставам чисто за да го доловите моментот. Меѓутоа, ние веќе си имаме смислено предизвици кои ќе си ги задаваме еден на друг, така да треба да ги исполниме во 7 секунди и ќе видиме кој е побрз од нас двајца. Пред да започнеме, ставите лајк и претплатете се на нашиот канал со клик на subscribe и во коментар напишете ни дали ви е интересно ова видео и дали би сакале да снимаме во блиска иднина и уште еден дел, затоа што на предизвиците никогаш им нема крај. Чека да видиме прво како ќе се понашаме, па после да видиме, пошто прв пат го снимаме ова видео, неколку вакви видеа имаме гледано, меѓутоа никогаш не ни било толку примамливо и ние да го направиме, но поради тоа што вие многу баравте ова видео, одлучивме да го снимаме. И се извинувам на моите долги фамозни најави, но јас секогаш мора да се објаснам до крај. Може да почнеме. Извини се и на мене, одма. Девојче, може да почнеме. Упали ја штоперицава, односно ја ќе ја упалам. Прво јас сум? Откако, не, уствари, ти треба да ја упалиш откако ти ќе ми кажеш предизвик. Ајде. Ја иначе немам идеја што ова има смисла. Испи чаша вода на екс. И многу свеќе ми кажеш. Добра. 5 секунди. 5 секунди. А и онака бев жеден и ја гледам чашава полна со вода и викам, ајде, нема смисла сред видео. Леле. Океј. Добра, има друга за мене да си пинам јас. Океј. Одиме со мојот прв предизвик, у кој верувам дека ќе изгуби, затоа што ќе закочи, сигурно. Наброј ги насловите на сите мои песни. Абе, Марио, ајде сега! Ѓавол те поткупил, не знам, бе, Марио, не знам, не знам, значи не си фер, стварно знаеш дека не знам наслови на песни. 8,95, една погоди. И тоа најнепозната. Па та, јас. Не, јас знам дека ги знае, со тоа што треба пола сат. Ги знам, али, добро, у реду е, у реду е. Ете, најдобра другарка не ги знае песните на најдобриот пријател. Нема врска, знаев и очекував вака да се деси. Три, четири. Запали цигара. Пет и пет, шест. У, и двете ги решавам за... Се извинувам, ова е family friendly content, ако сте малолетни, не пробувајте цигари, не чини тоа, таа само за Ми уни, и тоа моја цигара требаше да му ги ставам накај него. И така, и така имам само четири. Еве ти го оставам цело запалено, не кукај одма, чекај ти сега да го угасам, фамозно, фамозен момент. Мој предизвик е малце ретардиран, не знам од кај ми текна, но добро. Наброј пет Божји заповеди. Стоп! Леле! 7,90, жал ми е, душо, жал ми е. Значи, Марио, не си фер, наброј. Значи, нели, брат, реков пет за 7 секунди. Не кради, не лажи, не врши прелюба. Добро, јас ги знам, супер и ти што ги знаеш, одлично. Ја и знам зашто ти текнало. У подсвеста, нема врска. Ајде, ќе ти кажам. Наброј шест песни на Ријана. Man Down, Hard, Rude Babe, California, King Bad, колку наброев? Четири. А колку требаше? Шест. Брат, шест за 7 секунди. Тоа се прво песни по три зборови, не знам ни дали правилно ги изговори. Russian Roulette. Hurt, каква е таа Hurt од Ријана? Hard. Каква е таа? Па hard, па не може. Што hard? So hard, yeah, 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 so hard. Не го знам. Како не знаеш од албумот, која е иста па Крис Браун. Океј. Овде имаме мастики. Кога ќе уклучам... Ама извади ми ако имаш нешто. Кога ќе уклучам штоперица, имаш 7 секунди да ја соџвакаш и да направиш балонче. Повели. Чекај. Може. Ти да сожвакаш. Ниту една до сега не направи. Океј, се си пати на ред. Иначе имаме по пет предизвици еден на друг, така да вкупно 10. Океј, можеме да продолжиме понатаму, ти може да ја вплукнеш мастиката за да не шматаш у видео. Доколку ти е пријатно, можеш и Ја не знам да правам балонче со овие мастики. Ја само за чунгалунга знам, ама нема. Со чунгалунга. Чунгалунга, ако може да не спонзорирате, фала. Добро, да видам ја. Океј, аха. Ова е четврти, така? Соблече мајцата за 7 секунди. Добра. Океј, битно успеав, знам, се цензурирав малце, но ова е family friendly content, се плашам да не навлажните. Жабе што цензурираше кога беше влажен у јазикот, ајде. Ох. Безобразник еден. Ајде, ле, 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 ле. Сега ќе ми каже соблечи ги гачите. Не. Упс. Имаш 7 секунди да ги симнеш лејките од очи. Една? И две. Не се гледам, ова не е фер. Океј, да. Една само? Да, другата на око ми е. Да. Добро. Океј, пола успеа, пола. Ама не, две, не, не. Ај земи ти, стави лејки без огледало. Ама не ти мене објаснува. Ама нема ти на мене да ми кажуваш. Ова е 7 секунди челендж, ти треба да направиш, ако ти кажам, симни 10 кила за 7 секунди, ти треба черибу, черибу. А сакаш да ти кажам како ќе ги симнам? Ај, ќе си молчам. Земаш нож. За 7 секунди. Не. Епа. Небитно сега, ди другата. Па тоа за 7 секунди баш, па ако сакаш да изгледаш ко монструм у видео, стави, ако не, симни ја. Ете така. Океј, одиме на последната тура. Последното твое и последното мое. Ајде. Извади ја меѓушката и часовникот. Колку сум ја добричка. Не си добричка, него јас сум брз. Да, бе, да. Океј. Брз. Колку ми е чудно вака. Океј, рестартирај. Последниот предизвик, поради кој веројатно и влеговте во видеото. Ова ми е испланирано уште пред да го снимаме видеото. Симни го градникот. Ќе те цензурирам. Да, бе, ќе ме цензурираш. И сега 12 секунди? 13, 15, чекај, 10? Многу бра! Сепак за 22 секунди, но ја остави. Ма добро, ама тоа требаше јас да му кажам на него, симни ми го градникот за 7 секунди, затоа што нели вие мажите треба да сте побрзи од тоа, не ние жените. Аха. Вие жените не треба да носите градник. Аха. Да, тоа си у право. Секој кој што не носи градник, кој што сака да не носи градник, нека дигне рака, нека остави хештег no bra. Ох, ја можам сега пак да се намонтирам. Е, ја не можам. У стара положба. Вака да се застанам. Океј. Безобразно. Другари, тоа беше се за овој предизвик. Катастрофа. Сете, се надевам дека ви се допадна оваа видео. Иво на и узор. Ставете лајк, претплатете се на нашиот канал и обавезно прокоментирајте нешто во знак на поддршка. Се гледаме во некое следно видео. Чао!